Во денешното издание на Мега Фолк, почитувани фолк пријатели, имам задоволство да ви го представам мојот гостин. Тоа е Ален Хасанович, позната звезда веќе на македонската и надвор од македонската естрада, Србија и сите нели останати наши соседни држави. Ален, добре дојде во Мега Фолк за прв пат си со нашите гледачи во оваа емисија. Добро ве најдов, чест и задоволство ми е да имам интервју за вашата телевизија и поздрав до сите ваши гледачи. Ален, твојата музикалност несомнено дека е навистина на едно високо ниво. Те паметиме како еден од македонците, од представниците на нашата земја кои што беа на извонредното талент шоу наречено Звезде Гранда или Звездите на Гранд во соседна Србија. Навистина имаше успех голем таму, ја представи нашата земја во најдобро можно светло. Кажи ми еве колку ова музичко шоу ти помогна околу понатамошната твоја музичка кариера? Па морам да кажам дека Звезда Гранда ми помогна многу во животот и околу кариера, околу некои други работи, така да во Македонија не сум, мислам, во Македонија се пријавува многу пати, тоа сум го кажал на многу интервјуа, меѓутоа ете, не, кај нас е тоа многу чудно и да имаш квалитет, стварно не можеш да успееш. Не знам зошто луѓето не прифаќаат, дали не знам во што се крие тајната стварно. Така да ете, и за Звезда Гранда не сакав да се пријавам, меѓутоа татко ми рече: "Ајде пробај што овој пат." Вика, може би ќе биде тоа и баш ете. По тоа видов дека човек во животот никогаш не треба да се откаже од ништо, така да ете, се пријавив и стигнав на едно завидно ниво. Јас и мојот колега Филип Божиновски, а сега го следим и нашиот колега Христијан Тришовски, голем поздрав за него, тој ми е и цимер, иначе и апелирам до сите македонци да го гласат на Звездите на Гранд. Така, Ален, и таму додека настапуваш, а и сега, дали еве се определи каде точно или како точно ќе ја градиш твојата кариера? Пееше и фолк песни, пееше и забавни песни, и постари и понови. Дали веќе еве твојата кариера се движи во некоја насока? Што би преферирал повеќе? Се разбира еве на вакви свирки кога ги имаш, секако дека луѓето бараат се и се, што се пее и народно и забавно и се она што ќе побараат. Меѓутоа еве каде во моментов ти ја водиш твојата кариера? Баш така, значи со текот на моето созревање како музичар, ете, и завршив и музичка школа и музичка академија, верувајте, знаете како, јас најмногу ја сакам забавната музика. Јас и пеам народна музика затоа што и мој татко е музичар и ме научил да слушам многу народна музика. Меѓутоа ете, пак на некој начин во срцето го носам тоа што еден сон што еден ден сакам да правам концерти, рецимо 50 или 100 илјади луѓе. Мислам, можеби тоа нема да се оствари. Јас се надевам, одам кон тоа. Значи имам цел во животот, така да сум се определил на таа забавна музика. Во Звезда Гранда пеев само забавна музика, меѓутоа ете сега малку и почнав да ги менувам стиловите. Почнав да пеам, ете, можам да кажам, и поп-фолк, така да се надевам дека, знаете како, многу е тешка ситуацијата во Македонија сега со музиката, така да не во Македонија, општо на Балканот. Луѓето се научени музиката да ја гледат, а не да ја слушаат, за жал. Кој знае ке ме свати. Така, што е оно што во моментов е актуелно кај тебе? Што спремаш на музички план? Дали може би е веќе подготовка и нов албум? Баш така, значи неодамна излезе мојот дует со мојата колешка Белма Каршич. Наскоро ќе излезе уште една нова авторска песна, така да имам многу песни напишано, така да еве нека очекува публиката, ќе биде нешто добро. Така, со кого еве најмногу соработуваш? Сигурно дека со твоите колеги во Србија веќе имаш голема соработка. Дали еве дел од твоите песни ги пишуваат можеби дел од македонските автори? Повеќето песни, мои песни сум ги напишал јас. Значи до сега скоро сите песни сум ги напишал јас затоа што сум и кантавтор, ако можам така да кажам. Можеби сум млад, меѓутоа ете цел живот сум свирел и сум пеел, значи ете, и мислам дека можам сам на себе да си направам добра песна. Импресивно и навистина квалитетно можам да речам, така да нашите гледачи во наредните минути сигурен сум дека ќе уживаат во твојата интерпретација. Па секако, јас каде да одам, сите знаат дека македонската музика е најубава музика, така да знаете како, ние македонците носиме нешто посебно во себе, така да и кога ќе заминеме настрана, вон границите на нашата држава, луѓето, гледам дека луѓето го цена тоа, многу во Србија сите ми бараат, ајде да пееш македонско, ајде. Значи,
така да имаме богатство кое треба да си го чуваме. Благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, останете со програмата на Мега телевизија, Мега фолк продолжува и понатаму.